На 19.7. во 20 часот во информативниот едукативен центар во Босилово има литературно читање на Георги Зимбаков, човек кој живее во Скопје, потекнува од Босилово, така. Познат е на струмичката публика, господинот Зимбаков. И тој е пензионер сега и почесто и во Босилово. Од неговото творештво, ќе се чита тој од неговото творештво. Сакавме да дадеме белег на луѓе кои се излезени од општина Босилово и да бидат застапени што е можно повеќе, да бидат застапени луѓе кои... Поддршката на локалните уметници. Да, локалните уметници. Забележувам дека ги селите настаните на повеќе локации, ова смислено го правивте, да може да ги уживеете различните простори. Па, сакаме тие, еве, информативниот центар беше работен пред, ако не се лажем, 10 или 13 години, во заеднички проект со општина Грнан од Бугарија, меѓугранична соработка. Тоа е едно прекрасно објектче во кој и нашето културно-уметничко друштво таму се канцеларијата, просториите. Имаме сала кај што играорците вежбаат, имаме просторија кај што, еве, се спрема сега дуо драма, па пробите се одржуваат таму. Долу има сала советниците кај што ги одржуваат редовните седници и е објект за почитување во една рурална средина. Со тоа даваме да биде поактивно и да си го земе местото како што му заслужува.